поттикнати од поривот да го ослободат, да го отворат своето општество. Граѓаните на Македонија создадоа услови за фери демократски избори и мнозинството гласаше за победа на отвореното општество. Граѓаните застанаа на страната на победата со пенкало. Ненасилно ја ослободија заробената држава, демократските сили се спротиставија на ретроградните структури, на оние кои сакаа да го затворат и заробат општеството. Граѓаните повторно ги реафирмираа принципите на граѓанските демократски стандарди, на еманципираната политичка култура, човековите права и слобода за сите без исклучок и необходноста од транспарентност и отчетност на институциите во Република Македонија. Отворено општество има сериозна шанса во Македонија и сите ние треба силно да се вложиме да искористиме таа шанса. Во тој дух владата на Република Македонија ќе продолжи максимално посветено и фокусирано се до изнаоѓање дефинитивно решение на 25 годишниот спор. Никогаш не сме биле поблиску до решение, а пријателството меѓу двете земји и двата народи никогаш не било поголемо. Ќе ги вложиме сите напори да извлечеме максимум од овој позитивен историски момент за двете држави. Премногу е важна едината за да го препуштиме просторот на затворената, обскурна, темна алтернатива. Мораме силно да се спротиставиме на поделбите, на популизмот, на изолацијата, на менталитетот, сите ни се непријатели.